Има ризик да остане сама како сам. Значи, ние сме биле сведоци не само малите партии, како, условно кажано, мала е Алијанса за Албанците, туку и ВМРО-ДПМНЕ како најголема партија во земјата, која немаше коалициски капацитет, иако ги доби изборите 2016 година декември, не успеа да формира влада. Или на локално ниво, може да победите како партија без коалиција на првиот круг, но на вториот круг ќе ви треба коалициски капацитет за да ги добиете општините. И затоа јас не мислам дека Таравари калкулира да биде сам. Може би нема да оди во директна коалиција со Европскиот фронт, туку ќе има необјавена коалиција за вториот круг, како што ја имаше 2017 година со ВМРО-ДПМНЕ. Тогаш не беше потпишана коалицијата, не беше објавена коалицијата пред јавноста, но на терен тоа се случуваше. Во вториот круг сите гласачи на ВМРО-ДПМНЕ во Гостивар гласаа за Таравари, кој победи заради тие гласови на ВМРО-ДПМНЕ. Исто така и во Тетово со Касами. Затоа мислам дека тој ги остава сите врати отворени и тоа и го кажа и на последното појавување на национална телевизија. Да, ама тука, се позатвараат тие врати. Дека ако се со Влен, значи, затворени вратите, со останатите ги има отворени вратите за можна соработка. И сега, во моментот има најповолна состојба. Зашто е потребен и за Влен, е потребен и за Мицковски, но е потребен и за Европскиот фронт на Ахмети.